Министерството за здравство денеска информираше дека во изминатите 24 часа се регистрирани четири новозаболени пациенти од Кочани и по тројца оздравени од Кочани и Виница. Бројот на активни случаи во Кочани е 53, што бележи драстично намалување, а со тоа се ослободија и болничките кревети во модуларната болница. Намалениот број на новозаболени пациенти придонесе и за олабавување на рестриктивните мерки, односно министерот Венко Филипче најави дека од јуни, доколку состојбата со вирусот и понатаму е стабилна и бележи намалување, ќе се дозволи организирање на свадби со протоколи во однос на пополнетост на капацитетите на угостителските објекти. Како што најави министерот Филипче, и понатаму продолжуваат да важат мерките за носење маски на отворен и затворен простор, угостителите ќе работат само на отворено и евентуално ќе се излезе во пресрет за зголемување на бројот на посетители на една маса. Сите останати мерки ќе продолжат да важат до 1 јуни, а за нивно евентуално олабавување, Комисијата за заразни болести ќе разговара по 1 јуни.